Вести во 18 часот. Добар ден. Почнуваме со прегледот на насловите. Владата го усвои ребалансот на буџетот. Дефицитот зголемен за 110 милиони евра повеќе од предвиденото. Владата уверува дека приходите се стабилни. Опозицијата обвинува. Не зборуваме за дефицит кој финансира тековна потрошувачка, туку за дефицит кој финансира развој. Зголемувањето на дефицитот е потврда дека буџетот е празен. Растот на цените на основните прехранбени производи во јули да биде под 3%. Договориле владата и маркетите. Инспекторите ќе анализираат што стои зад ланските поскапувања. Софија објави доверлива нота за патување на семејството на Мицкоски во Бугарија. Премиерот го известил НАТО. Со ова вадење на оваа дипломатска нота се загрозува безбедноста на моето семејство. Поради недостиг на кадар, одделите за имунологија и пулмологија на детската клиника се спојуваат. Раководството уверува дека секое дете се прегледува. Тоа е привремено решение за да го пребродиме овој период кога немаме доволен број на кадар. Испораката на учебниците ќе биде навремена, тврдат од образование. Очекуваат да има книги за сите. Се вкупно учебници ќе бидат испорачени 1,5 милиони. Владата го усвои ребалансот на буџетот. Министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска информираше дека со него буџетскиот дефицит ќе се зголеми на 750 милиони евра, или за околу 110 повеќе во однос на првично предвиденото. Таа уверува дека приходната страна останува стабилна, а дефицитот се зголемува за да се обезбедат повеќе пари за капитални инвестиции. Околу 750 милиони евра буџетски дефицит или зголемување од над 110 милиони евра во однос на правичниот буџет, носи ребалансот кој денеска беше усвоен на владина седница. Од владата појаснуваа дека зголемувањето е резултат на засилени капитални инвестиции, инфраструктурни проекти и намалување на акцизата на горивата. Со ребалансот вкупните приходи се проектирани на околу 6,16 милиарди евра, а расходите на околу 6,9 милиарди евра. Најголем дел од расходите одат кон капитални инвестиции, кои се зголемуваат за околу 95 милиони евра, а ќе бидат насочени кон инфраструктурни проекти, како изградба на коридорите 8 и 10Д, железничката инфраструктура, енергетика, животна средина и локални проекти. Зборуваме за дефицит кој ќе финансира развој. Тука има зголемување за 0,6% поени во однос на иницијалната проекција, со што буџетскиот дефицит се ревидира на 46,1 милиарда денари, односно на 4,1% од БДП. За прв пат ова зголемување на дефицитот е резултат пред се на повисоките капитални расходи и инвестициите во инфраструктурата. Не зборуваме за дефицит кој финансира тековна потрошувачка, туку за дефицит кој финансира развој. Како што најави Димитриевска-Кочовска, финансирањето на дефицитот и отплатата на обврските ќе се врши преку комбинација на домашно и странско задолжување, издавање државни хартии од вредност, како и заеми од меѓународни финансиски институции. Таа посочува дека јавниот долг останува на одржливо ниво под 60% од бруто домашниот производ, а значаен дел од средствата се насочени кон редовно сервисирање на обврските кон домашните и странските кредитори. Буџетскиот дефицит од 40,1 милиарда денари, како и обврските за отплата на долгот во вкупен износ од 76,4 милиарди денари, ќе се финансираат преку комбинација на домашно и странско задолжување. При тоа над 54 милиарди денари се наменети за редовно сервисирање на обврските кон странските кредитори, кои што впрочем и го завршивме, а околу 20 милиарди денари за отплата на домашниот долг. Финансирањето ќе се обезбедува преку домашни извори во форма на државни хартии од вредност или заеми, како и од надворешни средства од меѓународните финансиски институции и преку задолжување на меѓународниот пазар на капитал. Ребалансот проектира умерен економски раст на бруто домашниот производ од 3,5%, додека инфлацијата се очекува да изнесува околу 4,5%, што представува благо зголемување во однос на правичните проекции од 4,2%, под влијание на надворешни ценовни притисоци и цените на енергенсите на светските пазари. Со најавата за зголемување на буџетскиот дефицит, власта брутално ги прекрши фискалните правила и законот за буџети, кои што предвидуваат дефицитот да не надминува 3% од БДП-то, обвинија од СДСМ.
Зголемувањето на дефицитот е потврда дека буџетот е празен и неизвестно е дали ќе има пари за плати и пензии. А продлабочувањето на дефицитот значи само едно – нови скапи задолжувања што ќе ги враќаат граѓаните и идните генерации преку повисоки камати, даноци и повисоки услуги. Граѓаните најдобро знаат каква е вистинската состојба на економијата во земјава. Доволно е да погледнат во своите паричници и во своите фрижидери. Стапката на раст на цените на основните прехранбени производи во јули да биде под 3%. Ова е исходот од состанокот на владата со представници од најголемите ланци маркети. Дополнително предвидено е државниот пазарен инспекторат да направи споредба на цените со тие од минатата година. Маја Стојановска. Годишната стапка на раст на цените на основните прехранбени производи во јули да биде под 3%. Било договорено на вчерашниот состанок на владата со представници од најголемите ланци на маркети. Премиерот Христијан Мицкоски вели дека следно: на маса ќе седне со производителите, дистрибутерите и добавувачите, со цел заеднички да се постигне оваа цел. Тој информираше и дека државниот пазарен инспекторат е задолжен да подготви споредбена анализа на цените на прехранбените производи од мај 2025 и мај 2026 година, за да се утврди што точно доведува до зголемувањето на цените. Во мај месец беше 4,5-4,7. Ако тоа се спореди со соседството, да речеме Грција е над 5%, Бугарија е над 6%, Романија е над 8%, истото е и со Косово, Хрватска и така натаму. Нешто помала помеѓу 3 и 4 е Србија и Албанија. Нашата цел е во јули да почнеме со под 3% годишна промена на цените на основните прехранбени производи и оваа задача си ја поставивме и ние како влада, но и собствениците или представниците, би рекол, на најголемите ланци на маркети во Македонија. Дел од представниците на маркетите ја поздравуваат најавата на премиерот да се сретни со увозниците и добавувачите, посочувајќи дека крајната цена најмногу зависи од увозната и влезната вредност на производите, додека маркетите се последната алка во синџирот. Маркетите како прекупци и последна алка во синџирот не ја диктираат увозната цена на производите. Она што можеме ние да го направиме е секоја нова, драстично повисока влезна цена од добавувачите, веднаш да ја пријавиме до пазарниот инспекторат и на таков начин да помогнеме да се лоцира што доведува до покачување на цените, велат дел од представниците на големите ланци на маркети. Според податоците на Државниот завод за статистика, инфлацијата во мај 2026 година изнесува 4,5% на годишно ниво, наспроти 3,3% во истиот месец лани. Забележан е и раст на цените на храната и безалкохолните пијалоци, кои во мај 2026 година се повисоки од лани за 5,4%, додека во мај 2025 годишниот раст поредбено со 2024 изнесувал 4,9%. Граѓанската иницијатива Стоп за Усје попладнево излегува на протестен марш, кој што е предвидено да почне од собранието и да заврши пред Министерството за животна средина, кое е и задолжено за издавање интегрирани дозволи. На терен е Михајло Видимлиски, во живо го имаме во вестите, па Михајло повели да чуеме кои се барањата на демонстрантите. Не за нова дозвола по стари правила е мотото под кое што граѓанската иницијатива Стоп за Усје го организира денешниот протестен марш кој што започнува овде одпред собранието и паркот Жена Борец и ќе заврши пред Министерството за животна средина и просторно планирање. Од иницијативата реагираат на постапката на издавањето на интегрираната еколошка дозвола за цементарница Усје. Тие велат и дека оваа дозвола не е по новите европски стандарди, но исто така и забележуваат во однос на тоа дека не достигаат податоци за мониторинг на одредени штетни супстанци. Попладнево исто така имаше и реакција односно соопштение од цементарница Титан Усје, од каде што вела дека целата апликација е поднесена во согласно со законската регулатива. Оттаму вела дека во март годинава Титан Усје до Министерството за животна средина и просторно планирање ја поднесе
се апликацијата за продолжување на интегрираната еколошка дозвола која е во согласност со важечките законски и подзаконски акти. Исто така во своето соопштение наведуваа дека компанијата доследно, навремено и транспарентно ги спроведе сите постапки и активности предвидени со процедурата за продолжување на еколошката дозвола, а апликацијата е јавно достапна и ставена на увид на сите заинтересирани страни. Според најавите овде од пред собранието ќе бидат одржани говори од страна на граѓанската иницијатива Стоп за Усје, пошто, како што кажа Борче, овој протестен марш продолжува и завршува пред Министерството за животна средина. Секако сите пореки кои ќе бидат и подоцна во вестите на Канал 5 телевизија. Ти благодарам. Михајло Видимлиски за протестот на Стоп за Усје. Сите детали ги очекуваме и во вечерните вести. Еве што друго ќе гледате. Живеат до вода, а немаат за пиење. Жителите на селото Горна Матка 8 дена оставени без питка вода. Со кола носам вода од чешма. Ова село ни канализација има, ни вода има. Во 21 век ве молам да што говориме. Не очекувам позитивен развој на односите со Бугарија, вели премиерот Мицкоски, кој оцени дека состојбата се радикализира по објавувањето во јавноста на дипломатска нота за престој на неговото семејство во Бугарија. За случајот кој, како што кажа, ја загрозува нивната безбедност, откри дека ги информирал и партнерите во НАТО. Детали од Јана Јосиповска. Како дипломатски преседан ги оцени премиерот Христијан Мицкоски дипломатските службени белешки од Бугарија, кои неодамна беа јавно објавени на бугарски Facebook профили и портали, поврзани со посетата на неговата сопруга и малолетен син во Пампорово во јануари. Според него, со објавувањето на оваа дипломатска нота од бугарските власти, се загрозува безбедноста на неговото семејство, а за случајот кажа дека ги информирал и партнерите од НАТО. Мицкоски овој пример го посочи како одговор на прашање дали очекува напредок во разговорите со Бугарија, оценувајќи дека последните сигнали од Софија не даваат причина за оптимизам, туку напротив, вели состојбата дополнително се радикализира, а потезите од бугарските власти ги оцени како аматерски и неразумни. Вчера видовме еден преседан во дипломатијата кога излезе дипломатска нота за тродневен престој на мојата сопруга со мојот помал син кај наши пријатели, да речеме, во Пампорово. Нешто што е невообичаена пракса во светот на дипломатијата и можеби единствена како таква. Замислете ние сега да ги вадиме сите дипломатски ноти кои што ги испраќаат од нашиот источен сосед и практично во тие дипломатски ноти пишуваат работи кои што можеби исто така би биле интересни за јавноста. Така што вчера видов еден преседан, второ јас за ова веќе ги информирав и партнерите од НАТО, затоа што со ова вадење на оваа дипломатска нота се загрозува безбедноста на моето семејство. На Facebook профили од Бугарија минатата недела се објавени 2 службени документи. Едниот за патување на семејството на Мицкоски во Банско лани во јануари и вториот за патувањето во Пампорово, кое Мицкоски го посочи од јануари оваа година. Со имиња и презимиња се објавени личните податоци на сопругата и синовите на Мицкоски, возачите на автомобилите со кои оделе во Бугарија, полицајците и обезбедувањето кои ги придружувале и нивното оружје. Делумно се замаглени броевите на нивните пасоши и типот на крвната група, а целосно се гледаат броевите на регистарските таблици и марките на возилата. Во објавите на бугарските профили на социјалните мрежи, документите се пропратени со пропагандни текстови, во кои премиерот Мицкоски се портретира како политичар што користи говор на омраза, додека неговите блиски одат на одмор во Бугарија. Тоа што ЕУ го бара од Македонија е неправедно. По знамето и името сега се бара од македонците да признаат дека всушност не се македонци. Изјави поранешниот министер за надворешни работи на Турција Мевљут Чавушоглу на денешниот настан посветен на диалог за единство и мир во организација на поранешниот председател на државата Ѓорги Иванов.
non-chapter criteria or preconditions, not criteria actually, I cannot say that these are criteria, but the preconditions have been imposed to North Macedonian people is unfair. To my mind, it is, sorry for the language, outrageous. And North Macedonia has been asked to change the flag, to change the name. Now, North Macedonians are asked to accept that actually they are not Macedonians. They are something else. This is outrageous and against the core values of European institutions. Европскиот суд за човекови права во Страсбур донесе одлука со која што потврди дека македонските институции имале право да го поништат помилувањето што во 2016-та го додели тогашниот председател Ѓорги Иванов на лица опфатени со истраги на поранешното специјално јавно обвинителство. Според денеска објавената пресуда, судот едногласно утврдил дека не е прекршено правото на фер судење на подносителите на барањето и покрај законските измени со кои што беше овозможено повлекување на председателските помилувања и продолжување на кривичните постапки. Во образложението на одлуката се наведува дека државата имала легитимно право да интервенира и да ги поништи аболициите, имајќи предвид дека тие биле донесени во услови на длабока политичка криза и без соодветна законска основа. Во напната атмосфера со меѓусебни препокувања меѓу Европскиот фронт и Вреди, во Комисијата за политички систем помина расправата по амандманите за Законот за правична застапеност. Ти кроиш закон со кого ќе му невозможиш на тие што заедно славеле некој да биде дискриминиран, а некој привилегиран. Затоа ќутите и не земате ниту збор да зборувате во врска со законот. Не знаеме ни кој е вашето видување во врска со ова проблематика. Пандај, тандеруар. Зошто се одговори само со еден збор? Не го прифаќам амандманот без ниту образложение. Значи, Охридскиот договор е историски договор за кој е пролеана крв. Лично за мене треба да биде тука во овај закон. Зошто сме ја донели работата во оваа ситуација? Ние да доставиме амандмани, бидејќи не консултирале нас како опозиција. Ако вие сте били толку патриот, зошто не сте го направиле овој закон до сега, додека вие бевте тие кои што се повикувате на Охридскиот договор, зошто не го почитувавте? Сум разочарана што дебатот исклучиво се сведува само и изгледа како битка помеѓу две партии од албанскиот блок, бидејќи ова е навистина суштински закон кој што се однесува на правичната застапеност на сите заедници кои што живеат на територија на Македонија. Ако го одбиете овој амандман, ќе оставите закон што зборува за еднаквост без да знае како да ја препознае нееднаквоста. Граѓанинот ќе се гледа како дел од статистика, а не како носител на право, на глас и достоинство во општеството. Висшиот управен суд донел пресуда со која што се поништува одлуката за престанок на важење на одлуката за спојување на концесијата за експлоатација на минерална суровина на локалитетот Иловица, општина Босилово, со концесијата за експлоатација на минерална суровина на локалитетот Иловица, општина Босилово и општина Ново село. Станува збор за конечна судска одлука која што владата, како институција што го почитува владењето на правото, е должна да ја почитува, соопшти прес-службата на владата по седницата денеска на која што Министерството за енергетика информирало за пресудата. Оттаму во соопштението посочуваат дека ова прашање не е резултат на одлуки донесени од актуелната влада, туку представува наследена правна состојба која што произлегува од одлуките за спојување на концесиите донесени во јуни и јули 2023-та, пошто е покрената судска постапка пред надлежните судови, велат од владата. Недостигот на медицински кадар повторно ги отвора проблемите во јавното здравство. На клиниката за детски болести се спојуваат имунологија и пулмологија поради организација на дежурствата, бидејќи нема доволно вработени. Детали од Елизавета Дамјановска-Спасеновска. Веќе една недела одделите за имунологија и пулмологија се фузирани, бидејќи нема доволен медицински кадар.
информираше денеска директорот на клиниката за детски болести Реджеп Мемиди. Тој објаснува дека ова е неопходно, но привремено решение, а најважно како што вели е дека ниту едно дете не е вратено без да биде прегледано. Од петок минатата недела, бидејќи не можевме со главната сестра никако да организираме сменска работа, односно организација на распоред за дежурства. Бевме приморани привремено да направиме фузија на два оддела, за да можеме да имаме на располагање сестри кои ќе покриваат дежурства. Не е укинат оддел, тоа е привремено решение за да го пребродиме овој период кога немаме доволен број на кадар. На клиниката во моментов, како што информира директорот, вработени се 144 медицински сестри, од кои речиси половина се ослободени од дежурства по разни основи, а 25 се над 60 годишна возраст, односно исполнуваат услов оваа или следната година да заминат во пензија. Според Мемиди, тоа било причина што побарало од Министерството за финансии согласност за ангажирање на средно медицински персонал, а откако не им бил продолжен договорот на работниците кои и по неколку години работеле во клиниката, се направил голем притисок во организирање на смените. Побарав од Министерството за финансии да ни дадат дополнителни согласности за ангажирање на персонал, особено средно медицински персонал. Дури во април, на 22 април 2026 година, детска клиника доби официјален негативен одговор од Министерството за финансии во врска со нашето барање, испратено во декември 25 година за продолжување на согласностите на веќе постоечките работници со договор на дело. Мемиди се пофали дека детската клиника во Скопје бележи најниска стапка на смртност кај хоспитализираните пациенти во историјата на клиниката. Како што кажа, анализите покажале дека во 2015 година процентот на починати пациенти во однос на хоспитализираните пациенти изнесувал 1,51%, односно 108 смртни случаи, додека во 2025 година стапката на смртност паднала на 0,51%, односно 39 смртни случаи. Министерството за образование уверува дека набавката и испораката на учебниците е обезбедена навремено и дека годинава нема да има недостиг по училиштата. Дополнително таму веруваат дека надминати се и проблемите со содржините и погрешните податоци за кои што во минатото имаше низа реакции. Дејан Трајковски. По години учење од фотокопирани, испокинати и застарени учебници кои доцнеа или беа недостапни, ќе го започнат ли учениците предстојни од 1 септември конечно со сите учебници пред себе. Набавката и испораката на учебниците обезбедена правовремено. Воспоставено е системско решение кое овој проблем го остава во минатото, порача министерката Весна Јаневска од училиштето Љубен Лапе во Аеродром, каде беа представени новите печатени учебници. Таа воедно посочи, за да се избегнат проблеми, училишните служби поминали и обука за правилно пополнување на електронската апликација за порачување на учебниците. Се вкупно учебници ќе бидат испорачени 1,5 милиони. Она што треба да нагласиме е дека обновен е целиот фонд на учебници од 1 до 8 и 1 и 2 клас гимназија остануваат да се доработат како нови учебници следната година, учебниците за 9-то одделение и учебниците за 3 клас гимназија, бидејќи постапно секоја година добавуваме нови наставни програми и нови учебници. Покрај недостатокот на учебници во изминативе години имаше сериозни реакции за содржината во истите и погрешните податоци кои се наведуваа, како наведената висина на Монт Еверест од речиси 30.000 метри. Директорот на педагошката служба при МОН вели дека овој проблем е надминат и за средното и за високото образование со низат одлуки по новиот закон за учебници. Нашата држава сега има база на рецензенти во која што членуваат преку 800 универзитетски професори, како и наставници од основно и средно образование, а утврдена и формула за пресметка на цена на учебниците, со што се надмина на пракса во минатото, кога цените се утврдуваат за затворени врати и кога цените практично беа договарани во 4 очи.
Ако пред 10-15 години зборувавме за компјутер пред секое дете, денеска во време на вештачка интелигенција, се радуваме ако учебниците ги доставиме за децата на време, порача премиерот Христијан Мицкоски, кој вината за ваквите состојби ја гледа во претходната власт. Тој воедно посочи дека учебниците постојано ќе се обновуваат, бидејќи изминативе години имаше бројни поплаки од родителите за нивната состојба. Во однос на поразителната бројка од тројца ученици запишани во Битолското земјоделско училиште, министерката Јаневска вината вели дека е кај наставниот кадар, кој го оцени како неажурен и кој ниту го промовирал, ниту се обидел да привлече деветооделенци на одсекот. До година кажа дека земјоделството ќе се учи во регионалниот центар. И покрај близината на езерото Матка и реката Треска, жителите на Горна Матка веќе 8 дена се без вода за пиење. Велат дека се снаоѓаат како знаат и умеат, додека од водовод причината е лоцираат во дивите приклучоци и прекумерната потрошувачка. Надрежните најавуваат реконструкција на мрежата и поставување цистерна со питка вода. Сања Трајковска-Ставров. Селото Горна Матка е едно од најживописните места во Македонија и покрај неговата локација, близу кањонот, една од најголемите туристички атракции, сепак стотици граѓани се оставени без основен извор за живот – питка вода. Веќе 8 дена, пеш со автобус, со возила, кој како може знае и умее се снаоѓа за вода за пиење. Вака, со револти и разочарување во гласот, но и крик за помош, мештаните на селото, кој инаку се наоѓа близу акумулацијата Матка и реката Треска, пред камерата на Канал 5 раскажуваат како 10 дена преживуваат, иако редовно си ги подмируваат сметките за вода и легално се приклучени на мрежата. Со кола носам вода од чешма, пиеме, да измиеме тањери, лажици и да напрежаната јадење. Ама ова не е решение. 21 век сме. Ние и работна рака сме дали, и труд сме дали. И пак ја штедиме таа вода, знаеме, сме се потили. Ова не го ништуваат селото, го ништуваат и самиот кањон. Видете, први патишта немам. Ова село ни канализација има, ни вода има. Во 21 век ве молам да што говориме. Откако ни покажа и во своите домови, дека од чешмите не тече ни капка вода, дел од мештаните ни раскажаа дека се пие и нечистата вода од сред село. Можеме да добиеме некоја заразна болест. Оваа чешма позади нас што е, не е сигурна. Селаните полнат затоа што се принудени. Овој проблем ни го створил водовод. Мештаните знаат дека најголем проблем се дивите приклучоци и самите некогаш на лице место ги затекнувале. Овој за да земе приклучок, треба некој да ја стопира водата. Значи има притисак, му дал клjuč. Значи и тие знаат. Раководните лица од водовод за Канал 5 потврдуваат дека проблемот е во дивите приклучоци и во нерационалното користење на водата. Оттаму појаснуваат дека на годишно ниво се испумпуваат 10 милиони кубни метри вода само за општина Сарај, а се наплаќаат 1.800.000. Градоначалникот на општината Мухамет Алмази вели дека знае за проблемот кој го имаат повеќе села и дека заедно со градоначалникот на Скопје Орце Георгиевски ќе го исполнат ветеното и ќе се реконструира мрежата. И од другата недела, заедно со комуналниот инспекторат на град Скопје, општина Сарај и водовод и канализација ќе има акција на терен, каде ќе постапуваат сите инспекторати и лицата вработени во водовод да ги најдат тие што се диво приклучени и што ја злоупотребуваат питката вода. Во меѓувреме, надлежните уверуваат дека цистерна со питка вода ќе има среде село, за да можат, особено оние повозрасните, да имаат поблизу до дома чиста вода за пиење. Само вистина во продолжение на Канал 5. Пријатна вечер.